Турскиот министер за надворешни работи Мевлут Чавишоглу изјави дека турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган следниот месец ќе ги посети балканските земји и дека тоа ја потврдува посветеноста на земјата за мирот и стабилноста во регионот. Посетата што турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган ќе ја направи на балканските земји следниот месец ја потврдува нашата посветеност на мирот и стабилноста на регионот. Турција силно ги поддржува мирот и стабилноста на Балканот, рече Чавишоглу.